Денеска во дневниот центар Ѕуница за лица со ментална попреченост симболично го одбележуваме 3 декември меѓународниот ден на лицата со попреченост. Меѓуопштинскиот центар за социјална работа од Прилеп е надлежен за два дневни центри, тоа е овој центар и центарот за лица со односно деца со церебрална парализа. Можам да кажам дека согласно заложбите на Министерството за труд и социјална политика сме во можност и успеваме да им пружаме добра заштита на овие лица, да поминуваат квалитетно добар дел од својот ден, за нивна социализација, вклучување понатаму во општеството, но и за одмена на родителите, да имаат одреден ден од денот слободен кој можат да го искористат за домашни активности или да се вклучат во работен процес. Видете, капацитетот на овие два дневни центри, согласно барањата кои ги имаме за лица да се вклучат во истите, моментално ги исполнуваат капацитетите, да не се исклучи дневниот центар кој го, со кој раководи Сдруженијето Порака, во, кој е лоциран во просториите на старата општина, така да согласно територијата, согласно бројките со кои располагаме, во моментов капацитетите на овие два дневни центри се доволни да го покријат населението на општина Прилеп. А односно возраста што зборуваат родителите? Видете, има други инструменти, согласно Законот за социјална заштита, во оној момент кога родителите не можат да продолжат да се грижат за овие лица со попреченост, значи имате установи, издруженија кои пружат услуги. Тука ми имаме личната асистенција, услугата помош и нега во домот, како и 24, односно малите групни домови кои ги организира Министерството за труд и социјална политика, каде што овие лица во иднина би имале 24 часовна поддршка и грешка. Имаме, ние тако малко. Значи, во на територија на општина Прилеп немаме, но согласно ресурсите на Министерството, ни едно лице со попреченост кое не може, за кое нема кој да се грижи, не е оставено на улица, сите овие лица ни се згрижени во соодветни мали групни домови. Ама овде немаме се. Значи, видете, не значи дека треба тие да бидат на територијата на општина Прилеп. Министерството за труд и социјална политика создало капацитети за овие лица, за ниједно лице досега од нашето искуство да не остане незгрижен. А наше е во најблиско кај, Битола, Крушево. Имаме Неготино, имаме во Скопје, имаме во Демиркапија, значи зависно од провайдерите, бидејќи сега со новиот закон за социјална заштита, здружение на граѓани кои се лиценцирани ја даваат оваа услуга. Се работи за едни многу хумани услови, каде што помали групи од 4-5 лица живеат со 24 часовна поддршка, каде што имате грижа од психолог, социјален работник, дефектолог. Така да можам да кажам дека државата во овој момент има доволно капацитет, создадено капацитети за грижа на овие лица. Бројот на корисници моментално во нашиот дневен центар е 13. Возраста на корисниците е од 7 до 38 години. Значи, со 26 години на завршување на возраст од 26 години, дечината не ги исклучуваме од дневниот центар, меѓутоа остануваат кај нас, продолжена е границата, значи имаме корисници 138 години и тој тренд ќе продолжи понатаму, се додека не се створат некои нови услови во државата, каде што ќе можат со наполнување на одредена возраст на корисниците да бидат згрижени во групни домови, каде што ќе бидат со 24 часове надзор. Значи, ние како сега остануваат тука корисниците и сме поддршка и за корисниците и за нивните семејства. Колку вкупно имате сега? Моментално бројката е 13 корисници. А се надеваме дека до крајот на годината ќе зголемиме до 20 и... А има некоја листа на чекање? Имаме листа на чекање, значи голем дел од лицата со попреченост се инклузирани, уште од најмала возраст, значи се вклучени во градинки, од градинки почнуваат во основно училиште, каде што имаат образовни асистенти, од основно продолжуваат и во средните училишта, и сега ако според нивните психофизички способности, после завршување на средно образование, доколку не се вработат или не се најде моментално решение, ги препаќаме ние како дневен центар, со цел да се има нека рутина во одржување на комуникација, социализација на корисниците и да не остане само во домот. Така, кадровски сте опремени? Кадровски сме опремени и кадровски, и мислам сами гледате дека дневниот центар е многу добро опремен и мислам дека вршиме на добра услуга со корисниците. Колку сте вработени? Дали имате потреба? 6 мена сме вработени, социјален работник, дефектолог, две медицински сестри и двајца помошен персонал. И постојано имаме, да, и постојано имаме поддршка од општината со лица кои што доаѓаат тука со општествено корисна работа. Имаме и волонтери кои што доаѓаат и на пракса ученици од средно медицинско. Значи имаме доста соработка со локалната заедница. Барање, ако може да се смени на пример сите лица ваши што се со попреченост, да има некоја дополнителна, да.
Например, ако е со тешка, да може да взема фазла, ако е со лесна или со умерена, например, да се одреди сума. Било како. А колку години е вашето дете? 27. И колку време доаѓа тука? Па едно, два, три, така смеш, 13 години. И после максималната возраст, што ќе биде со ова дете, кој ќе се грижи понатаму со оглед на тоа што велите, има потреба стално и... Нон-стоп 24 часа, значи... Откако ќе нема право, до колку години овде има и после... Сега, за сега се сгрижени, има право да ида, после натаму и ние не знаеме самите. Значи потребни се, потребни законски, се законски измени или други центри или било како. Дай се не порасти,